Поздравен од неговите партиски законодавци, турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган вети дека ќе ескалира војната офанзива во Сирија. Додека продолжуваме со воздушните напади непрекинато, ќе ги нападнеме терористите и од копно кога тоа најмногу ќе ни одговара. Турција ја обвинува Курдската работничка партија за бомбашкиот напад на 13 ноември во Истанбул, при кој беа убиени 8 лица. Курдските групи негираат одговорност. Како одговор, Турција изврши воздушни напади врз курдските позиции во Сирија и во Северен Ирак, при кој Анкара вели дека биле убиени 184 милитанти. Курдските групи велат дека биле убиени само цивили и рекоа дека Турција води геноцидна војна. Ракети неодамна беа испукани од Сирија преку границата во Турција, убивајќи најмалку 3 лица. Ескалацијата се заканува да запали регион оспорен од глобалните регионални сили и нивните сојузници, среде последиците од сириската граѓанска војна. Турските сили влегоа во Северна Сирија во 2016 година, таргетирајќи ја Исламската држава и од неодамна курдските милитанти. Турција и незините сојузнички сириски војници сега контролираат големи делови покрај границата. Во меѓувреме, Русија продолжува да ги поддржува противничките сириски владини сили. Но Анкара гледа можност за проширување на незините операции, вели аналитичарот Али Билџик. Руското влијание во Сирија поради војната во Украина значително опадна од неодамна. И Турција, според моје мислење, бара можност да ја промени статус-кво ситуацијата во Сирија во корист на турските политички интереси. Турската закана за нова офанзива представува предизвик за САД како НАТО сојузник. Вашингтон ги поддржува курдските народни заштитни сили во борбата против Исламската држава. САД се уште имаат околу 900 трупи во Северна Сирија. Во изјава за Гласот на Америка, Пентагон повика на воздржаност, велејќи дека овие акции ги загрозуваат нашите заеднички цели, вклучувајќи да се продолжи борбата против ИСИС. Русија исто така повика на деескалација, но Турција се гледа себе си во силна геополитичка позиција, вели Билџик. Може да разговара со Русија. За Русија, Турција е една од државите преку која може да ги прекине меѓународните и дипломатски изолации. И на САД им треба Турција, бидејќи турските сили се единствените НАТО сили во Сирија против режимот на Асад, поддржан од Русија. Додавајќи на растечките регионални тензии, Иран исто така лансираше напади со проектили и дронови врз иранско-курдски сили во Северен Ирак. Обединетите нации ги повикаа сите страни да го почитуваат меѓународното право.